Техничкиот премиер Талат Џафери потпишувал незаконски одлуки донесени на владините седници. Управниот суд пресуди дека за наредбите од министерот за внатрешни работи Тошковски требало да одлучува Државната изборна комисија, а не директно владата да ги поништува. Две решенија за формирање на комисии за распоредување и една телеграма за спроведување на интерен оглас за пополнување на слободни места во МВР, потпишани од Тошковски, се вратија во живот, иако на нив не стоел потписот на заменикот Бојман Цалиев. Управниот суд оцени дека тужениот орган, односно владата при донесување на оспорените одлуки, сторила повреда на правилата на постапката, предвидени со член 48 од Законот за влада, од причина што во ситуација на несогласување помеѓу министерот и дополнителниот заменик во Министерството за внатрешни работи, кое произлегува од оставените известувања на дополнителниот заменик на министерот во врска со тоа дали предметните акти кои се донесени од министерот представуваат правно, финансиски и кадровско прашање кое се однесува на организација на изборите. Според Тошковски, владата се впуштила во оценување на законитоста, иако била должна да ги упати страните ова спорно прашање да го решаваат пред Државната изборна комисија, која е единствено надлежен орган да утврди дали актот спаѓа во групата на акти кои се одобруваат од дополнителниот заменик во МВР. Со вака донесените пресуди, Управниот суд потврдува дека предметните акти донесени од моја страна се во согласно со Законот за влада и другите закони и подзаконски акти кои регулираат оваа материја, а во исто време владата постапила спротивно на законот, односно погрешно го применила материјалното право. Техничкиот министер за внатрешни работи претходно предупреди дека ова е преседан што го прави владата, бидејќи се работи за незаконито и скандалозно поништување одлуки. На доброволна основа, пак повторувам, сака да помогне да се отвори пунктот во Ново село да функционира како што треба, за тие граѓани да може да бидат фотографирани таму и владата ја поништува одлуката. Замислете. За наредба зборувам. Никогаш претходно не се десило во претходни мандати наредби да поништуваат. Па како не им е срам? Како не им е срам пуша одозгоре 2 подписа, 3 подписа? А и што се тотално неинформирани, правно неподковани, пушта одозгоре и дрски да зборуваат за формалности и формални недостатоци. Џафери ја поништи одлуката на Тошковски, бидејќи на нејза не стоел и потписот на неговиот заменик Бојман Цалиев, иако тој според закон немал наредба да го цени тоа.